Pa da, umetnost je dел od kreativnosti na jedan čovjek, така да кога бе во водоча се научи да цртам икон. Меѓутоа кога дојде во Австралија, кај што малку поинеки услови на живење, животот беше побрз, подинамичен, многу обрски и условите во кои што бара иконописот ги немав, па затоа некако уметноста ја пренесочев кон фотографијата. Фотографијата секако е како поврзана со природата, во која што го сознаваме и творецот, создателот на сето убави нова што гледаме и на тој начин па всушност и абсорбираш таа убавина, абсорбирајќи на тој начин убавината, сакаш да пренесеш и на друг кој што не бил во моментот кај што Господ не достал да видиме и на тој начин ни се стварат и овие убави фотографии овде. Велите дека за секоја од овие фотографии се крие одредена приказна. Која ви е вас најомилена, што ви раскажале или која што можеби најсилно ве допрела? Да, вистина се за секоја фотографија има приказна. Во моментот сега некако не ми дојде која да кажам. Пример во Тасманија, тоа е вистина чудесна земја која што природата е апсолутно заштитена. Човекот може да биде сокреатор со Бога и да чува природата над градова, меѓутоа за жал може да биде и деструктивен. Во Тасманија посебно се чува таа застапеност на убавината Божја и често патувам таму. Близко е до Мелбурн, условите се добри. И една прилика бевме на едно место, тоа се вика Бруни Ајланд, кај што се спојуваат, островот дојде како една осмица и сликав со едни луѓе, азијати таму. Потоа подов на друго место и ти беа таму. И луѓето ме праша, што си по професија? Дали си фотограф? Викам, да, јас сум свештеник. И се смеа, ако имате потреби и за менчевка и за сликање, тука, повелете. И така на некој начин, во моментот баш таа ми доаѓа да ви ја спомнам. И кажете ми дали е ова прва изложба во Македонија што ја правите во Струмица, како е во Австралија и дали постои ова е изложба хуманитарна, средствата ќе бидат насочени за хумани цели, Елеуса фондација, се допираат тука повторно уметноста и хуманоста од оваа страна? Во Австралија имам два пати во заедничка неколку пати, во заедничка изложба учествувано. Меѓутоа ова е прва самостојно, идејата се роди спонтано и реализацијата спонтана. Не планирав, меѓутоа како што реков, знаејќи сакајќи да го споделам се тоа искуство со другите. Од друга страна, гледајќи активноста на Елеуса и водушувајќи се и на некој начин, па и јас се чувствам струмиченец како дел од Елеуса и сакав да помогнам во нивните активности. И на тој начин сакав преку донирањето, луѓето кои што ќе сакат да купат, да донираат свој од сликите, да се помогне на таму кај што има потреба, во конкретен случај во детската болница во Струмица. Само накратко, како е нашиот органски дел преку океанот? Како е нашата заедница, македонска заедница во Австралија, накратко? Па таа си има некоја своја историја. Значи, секој период си има своје одбележие. Сега во Австралија, за жал, беше најпотресно и најстрого во врска со ковид ограничувањата и сега се рехабилитира од тој период и полека се беа забранети да се иде на црква, забранети беа организирање на разни активности и друштва
сега полека се враќаме на тие стази и стануваме повторно активни и да се дружиме и социјално, и на црковно поле, и во секој област. Вие сте председател на македонска моја курсеви за македонски јазик. Се негува македонскиот јазик, македонската култура. Да, јас сум основач на моја. Со моето доаѓање во Австралија ја сватив потребата од организирање на македонската младина таму. И веќе постоеме 16-17 години како организација. Во тие периоди имаме постигнати доста успеси и како што реков, и тука се гледа веќе промена на генерации, што е добра работа, што се уште постои активност и се уште жива, организацијата е жива, па веќе трета генерација, бидејќи младината, знаеш, и си поминува, меѓутоа добро е тоа што има нови да продолжат и тоа е големата сатисфакција и радост да се работи со младите во Австралија.